Синдикатите и невладините организации во Европа и на Балканот во услови на криза од властите барат плата за живот, а не минимална плата, порача Кристина Ампева од Гласен Текстилец. Ланските калкулации за плата за живот покажуваат дека на едно четиричлено семејство изнесувало околу 52.000 денари. Овде се пресметани сите сметки, храна, облека, трошоци за здравје, култура, но и заштедени 10% за решавање на непредвидени семејни проблеми. Македонските граѓани на крајот од месецот ќе дознаат колкава им е платата за живот со двоцифрената инфлација за оваа година. Ако лани било 52.000 плата за живот, оваа година со целата инфлација колку треба да биде? На 6.000. Така да, тоа е еден инкам, што еден приход кој што треба да го има едно четиричлено семејство, повторно ќе речем, калкулирано за двајца возрастни и две деца. Значи тоа значи дека треба да имаме за домот, за храна, за сметки. Меѓутоа, тука колегите од Clean Clothes предвидоа и 10% кој што ќе остане во итни случаи. Мрежата Clean Clothes веќе од Советот на Европа и од меѓународните институции бара да се разговара за плата за живот на граѓаните кои се членки во Европската Унија. Ова е сосема нов концепт кој треба да ги зголеми платите на работниците во приватниот и јавниот сектор. Невладината Гласен Текстилец ги повика македонските синдикати, невладините организации да ја потпишат декларацијата за плата за живот, која на владините представници Битити, Тренчевска и Лукаревска на текстилијадата ќе им биде презентирана.